Колку е убаво да се сака. Мојата љубов, оросена во широки преградки и вкусна како бадеми во мед, ја насликувам во сите страсни бои. Колку е убаво да се сака, да се биде господар на убавината нејзина и уметник на својата душа. Изгрева на смевката моја секој утро, кога сладки бакнежи ти нудам. Сега знам колку е убаво да се сака. Го сакам твојот убав сон, а ние во него. Го сакам твојот таинствен поглед, кој ги оплодува нашите желби, а ти ме заведуваш лудо. Излеј ме во очите твои. Те сакам, слушаш ли? Шепни му на времето да не брза и донеси ми црвено вино со вистината на две срца. Ете тука, во гнездото на привлечноста. Знам колку е убаво да се сака. Тоа се зборови од бисери на герданот од нашите чувства. Ти ќе зборуваш, а јас ќе напишам песна од бакнежи место со букви. Нека се роди сонце на љубовта. Убаво е кога се сака. Така ми дојде. Понекогаш ми иде да ја истажам целата вистина. Да исцрпам се од моето срце и да си го превртам желудникот. Нека исчезне болка во стихот и нека царува среќа во зборот. Ете, така ми иде понекогаш. И Господ почнал да се чува од немирните ветрови, а јас се залиса во нив. Сега ќе раскрстам со бездушната тегоба која ја распознавам по тоа што не се распаѓа. Ќе отворам прозорци и врати, кротко и низ турканица да се пресличат трагите неизини. Ќе го стопам купот од тегоба со мојата силна мисла во него. Ете, така ми дојде. Птица, пред нозете ми падна ранета птица. Погледнав кон неа, не сакаше да лета. Смрдеше, се гегаше. Летај, реков, фрлајќи грз воздух кон неа. Ме погледна со левото око, само тоа и беше живо. Се свртив кон дамна изминатата ноќ. Се опитов да пеам како неа, да летам како јас таа да бев. И речиси магла се дигна од мракот. Од недопирлива раздалечина ми капна солза од зборот што не го изговорив, а требаше нејзе да го кажам. Часовниците се враќаа препирајќи се на времето. Темнината иташе кон светлината. Се сретнаа на врвот од вистината. Ми стана јасно дека ниедна птица не престанува да пее. И тогаш, кога таа не лета, и тогаш, кога во клунот и чучи најтажната песна. И ако ме прашаат, веригла ли високо над нас таа невидлива статуа, ќе им речам, не, исчезна сирота. Сурово цркна и последната надеж, а премногу верува во неа. Ако нека, лососот мирно ќе патува. Си приспомнувам дека паѓав, ама брзо се исправив. И се уште можам да летам, иако сум бескрилна. Мракот е само црна прашина. Сонцето е столб на виделината. Нека се ослушуваат и извикуваат со својата доблест, а ние да сонуваме за тие што се сплотиле со иднината. Сватбен звон.
неискусни и наивни. Беше пред много лета. Отамна беше. Знам. Дојдов на твојот свадбен ден. Твоите очи нема сјај. Погледот ти беше заскитал. Лицето без руменило. А ти, ко Божен да чекореше по поворка за погреб, чинев. Ништо не мирисаше на љубов. Како страдник те видов, со свената насмевка и наведната глава, помина покрај мене. Ко слушнав твојот копнеш, тој што дишеше само на кај мене. По вечната љубов твоја по која чмаат и сувите лисја и целата шума. Се случи пред повеќе лета, ко вчера да беше. Немаше нигде, ни во најдлабоките води, толку многу лач за неспокојство, како во нашите души. Минеа ноќи, знам, и после нив долго слушав далечен свадбен звон. Твојот свадбен звон, кој звонејќи не ги скрши срцата за секогаш. Живот со корона. Коронавирусот згрми силно и ја затресе земјината топка. Се расшири одма како најбрза стрела. Се клекна на колена. Тркалото на животот застана. Мириса на страв, тага и несреќа. Денот е мрачен како и ноќта. Неподносливи се депресиите, страдањата и несигурноста. Многу заразени, многу мртви. Нема детски джагор, нема детска насмевка. Се слушаат камбаните на црквите, а во нив само поповите. Улиците се празни, страшна тишина надвор. Ноќи неспани, многу солзи пролеани. Изле се бара и паника се ствара. Спасот е во маските за лица на сите можни бои, та дури и шарени. Секој ден тема е само корона. Денови и месеци, а можеби и години. Ќе има ли крај ова жариште, каде што живи и здрави согоруваме? Позитивниот дух е силата и лекот. Човештвото е посилно и од најголемиот злосторник. Еден ден прангите на короната ќе распукаат. Ќе биде само едно минато. Еден ден ќе ја снема. И тој ден ќе биде ден за почеток на еден нов живот. Живот во кој нештата повеќе ќе се вреднуваат. Да не се ставаат парите пред здравјето, радост, среќа и љубов. Животот е нешто највредно, а човечкото нешто го прави најубав. Некои работи се вреднуваат откако ќе се доживеат. Една корона нема да го уништи светот, ама многу ќе го измени. Главите горе во борба против короната.